Паркингот, за жал, во моментот не е ни мапиран кај да се паркира кола. Ќе почнеме од базичните инфраструктурни чекори, активности, за да видиме точно колку паркинг места имаме внатре. По нашата анализа длабока што ја правиме, ќе видиме колку имаме пациенти во кои што ги користат тие паркинг места, колку имаме вработени и после најверојатно ќе излеземе со решение, со некое оптимално решение, краткорочно уште еднаш, додека долгорочното решение на паркингот зависи и од долгорочното решение на клиничкиот центар. И тука ќе мора да бидеме претпазливи, да не се инвестира на нешто што можеби утре нема да биде во функција на центарот. Краткорочно, сѐ уште немаме, имаме идеи, сѐ уште немаме некое решение за да ви кажеме, но работиме на тоа и мислиме дека за кратко време ќе бидете известени.